Со силни аплаузи од своите родители, баби и дедовци беше поздравен новогодишниот настап на децата од детската градинка Гоце Делчев, кои јавно на сцена си ги кажаа новогодишните желби, да можат сите да ги чујат, но и да им бидат остварени во 2020 година. А преку цела 2019 година нивните желби за подобар и поквалитетен престој во оваа установа ги остваруваа нивните воспитувачки и негователки со секојдневна грижа за нивните потреби. Директорката Ана Киева 2019 година ја оцени како релативно успешна година, која ја заокружи со инвестиции од 1,5 милиони денари во подобрување на интериерот, кујната, климатизацијата на занималните, како и во набавка на едукативен материјал. Па можеме да констатираме дека 2019 е релативно успешна година. Значи, останува за нас една година која ќе се памети по подобрување на дечињата, на условите за дечињата за престој во нашата градинка, која градинка згрижува преку 400 дечиња. Листа на чекање немаме, со тоа што инвестиравме во подобрување на капацитетот на занималните, тоест на инвентарот во занималните, со плакарчиња, со креветчиња. Значи, добивме и донација од Германска амбасада, значи, за подобрување на условите за работа во кујната, со тоа што го збогативме инвентарот во кујната, за да стане попрофесионален, со тоа што се подготвуваат оброци свежи, секојдневни според стандардите на нашето министерство. Завршен е тендерот, значи, со климатизација на сите занимални, нема да има занимална која нема да има клима уред. Тоа се сѐ од наши средства, наша инвестиција, од нашата сметка. А 2019 ја заокружуваме со 400 дечиња, со тоа што и капацитетите во подрачните населени места, во подрачните градинки се со полн капацитет. Значи, работиме со комплетна воспитно-образовен кадар и со комплетни групи, комбинирани во сите објекти. За сите 400 дечиња распоредени во сите пет објекти на градинката Гоце Делчев во Виница, Трсино, Блатец и Стибања, беа поделени пакетчиња од градоначалникот Ивица Димитров.